имаат некој чуден болшевички пристап на на решавање на работите во економијата, но таа не е сега таква каква што била во времето на комунизмот. Сега имаме пазарна економија и начинот на кој што таа функционира е сосема спротивен од политиките на владата. И затоа ни се случува да имаме промаршување, рече се двојно, од тоа кое што го прогнозира Меѓународниот монетарен фонд, и имаме 50% повисока инфлација од таа која што имаат државите членки на Европската унија. Колку и да зборуваме, треба да дојдеме до еден конечен заклучок, а тоа е колку побргу имаме избори, колку побргу замине оваа влада и дојдат компетентни луѓе кои што знаат како да се справуваат со предизвиците, толку ќе биде подобро за сите граѓани.